Продължи откупът на тутун от Воприлепският тутунски комбинат. Денеска се откупува само во градскиот пункт, а од утре дополнително ќе се утврдува динамиката на откуп и во населените места. Надлежните од комбинатот велат дека кооперантите не треба да стравуваат и дека во законскиот рок ќе бидат откупени договорените количества тутун. Според Сдруженијето на Сојузот на тутунските сдруженија, пак динамиката на откупот на тутунот во земјава била значително зголемена и очекувањата се дека, ако така се продолжи, откупот да заврши до крајот на февруари. Според председателот Данчо Милески, до петокот во Македонија се откупени преку 16 милиони килограми тутун по просечна цена од 156 денари, што значи остануваат уште околу 14 милиони килограми за преземање од ланската реколта. Во Прилепскиот тутунски комбинат месецов имаше застој во откупот, а забраната со решение на Државниот земјоделски инспекторат беше изречена на 13 јануари годинава поради потрошените средства за откуп. По обезбедувањето кредитни средства за исплата, инспекторатот го укина решението за време на забрана и откупот продолжи денеска на пунктот во градот. Според генералниот директор Александар Дерменджиев, комбинатот останал без средства среде откуп поради зголемената динамика и биле преземени повеќе од 45% од планираните околу 3000 тони тутун. До денеска во Прилепскиот тутунски комбинат се преземени 1370 тони тутун со просечна цена од 172 денари, соопшти Дерменджиев.